Родителите од далекоч немаат намера да ги пуштат своите деца на училиште во Коджали, дури и по цена да ја испуштат учебната година. Мештаните велат дека подготвени се да се соочат и со казни, но сметаат дека ниту една од овие опции не е решение. Туку конечно Министерството за образование и Општина Радовиш треба да поведат сметка за потребите на своите граѓани. Причината ние како јас сум главен местен заедница од цело Аликоч. Сакаме одлучиме селяните оваа година да се тргнат тука на школа, бидејќи имаме у школа правено од турската страна еден обичен човек, мислам. И секој ден го патуваат и 2-2,5 километра, дош и снег. Има мале деца, бидејќи имаме ли тука школа, зашо да го патуваат? Пред избори дојде од нашата општина Радовиш. Овека од септембр децата ваша тука ќе го тргнат за школа. Ние за тоа како местна заедница уидеме договор Риме Арно, ама денеска ништо не ми помогна. Од општина Радовиш велат дека се чека одговор од Министерството за образование. Доколку добијат зелено светло, но и средства за отворање на нови работни места, како и за адаптација и пренамена на објектот, веднаш ќе се фатат за работа. Инаку учебната година не е започната за 50 ученици од прво до петто одделение. Меѓу нив 10 се првачиња кои требаше да го имаат првото училишно искуство.